Помала количина вода поради сушниот период регистрираат акумулационите езера Липково и Глажња, откаде што градот се снабдува со вода за пиење. Директорот на јавното претпријатие Водостопанство Кумановско-Липковско поле, Оливер Илиевски, информира дека во моментов браните располагаат со 11 милиони метри кубни вода, што за овој период е помалку за разлика од претходните години, односно изнесува околу 40% од капацитетот на двете брани. Очекуваме, зависно од временските услови, во наредниот период да се доакумулира водостојот на браните Глажња и Липково, сѐ со цел да ја обезбедиме доволни количини на вода за граѓаните на Куманово и граѓаните на Липково. Очекуваме од идната година да профункционира и водоснабдувањето, односно вода за пиење и на граѓаните на Липково, така што дел од акумулираната вода ќе треба да се одвои и за јавното претпријатие за водоснабдување на општина Липково. Граѓаните на Куманово да не се плашат од тоа што ќе им даваме, нели, на јавното претпријатие за водоснабдување и на општина Липково, затоа што очекуваме, според нашите пресметки, да се издвојуваат некаде околу 700 до 800 илјади метри кубни вода за пиење за граѓаните на општина Липково, додека општина Куманово користи околу 7 до 8 милиони метри кубни вода годишно. Од претпријатието велат дека 2021 година била успешна за нив. На ниво на целата земја, АД Водостопанство успеало финансиски да се стабилизира, па очекувањата се дека оваа година ќе започнат поголемите инвестиции, меѓу кои реконструкција на затворачот на браната Глажња.